Нашата прошетка низ салонските премиери ќе ја започнеме со најголемиот новитет, Neue Klasse, семејството на БМВ, претставувано од првиот негов член, кросоверот iX3. Настапувајќи како најважен модел на марката во последните неколку децении, ќе ја поведе во пресвртница, исто како што тоа го стори неговиот истоименик во 60-тите години од минатиот век. Со него БМВ започнува нова иднина, создава ново лице кое ќе владее низ целата нејзина гама, бидејќи тој е само почеток. Платформата е од нула направена да биде електрична и овој модел нема никакви допирни точки со сегашниот X3, кој ќе продолжи паралелно да егзистира. Архитектурата на 800 волти овозможува исклучително брзо полнење. За 10 минути ќе повлече струја за поминување 372 километри, а вкупната автономија со полни батерии е 805 километри. Поддржано е и двонасочно полнење, а електромоторите од сопствен развој, кои се поефикасни, полесни и поевтини за производство, со своите 469 коњски сили, ќе го забрзаат до 100 километри на час за само 4,9 секунди. Ќе се произведува во новите погони на компанијата во Унгарија, а продажбата по цена во Германија од 68.900 евра ќе му започне на пролет. Во сета таа возбуда околу неговото претставување, малкумина забележаа дека има ново лого на марката, кое дискретно еволуираше и сега има почист дизајн. Настапот на БМВ како групација беше зачинет со две лути верзии на Mini John Cooper Works, една бензинска, друга електрична, креирани во соработка со лајфстајл брендот Deus Ex Machina. Не беа заборавени ниту мотопоклониците на кои студијата Vision CE им отвора нови перспективи. Замислен како средство за превоз во урбаните центри, покрај со електричниот погон, се истакнува со кафезот околу возачот, која зголемува безбедноста и елиминира потреба за кацига и заштитна облека. Интересна е и функцијата за самобалансирање, која му овозможува самостојно да ја одржува рамнотежата кога стои во место.